Кандидатите на ВМРО-ДПМНЕ за градоначалник во Гевгелија, Радовиш, Ново Село, Василево и Конче остварија победи на вчерашниот втор круг од локалните избори, со што добија мандат од граѓаните да бидат први луѓе на овие општини. Во Гевгелија, според Државната изборна комисија, Андон Серамандов освои 58% од излезените граѓани со право на глас во оваа општина и со разлика од околу 2400 гласа славеше победа против Сашо Поцков, кандидат на СДСМ. Огромна благодарност на моите сограѓани за огромната поддршка на овие локални избори. Денес Гевгелија покажа дека е проевропски насочен град. Изборниот ден помина без ниту еден инцидент и во една мирна атмосфера. Победивме и покажавме дека Гевгелија сака промени. Јас и мојот тим се обврзуваме после оваа победа од 2400 разлика, дека напорно ќе работиме за доброто на граѓаните на општина Гевгелија. Убедлива победа со околу 2600 гласа оствари Јацо Ристов, кандидат за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ во Радовиш. Таму противкандидат му беше Коле Черакчиев, кој доби само 37,7% од граѓаните кои излегле да гласаат. Почитувани сограѓани, дојде моментот на вистината. Ви благодарам на сите за оваа голема победа за Радовиш, во која што вие се докажавте дека го имате правиот начин и метод како да стигнеме до целта. Ви благодарам за упорноста, за стрпливоста и за мудроста. Од утре почнуваме да го градиме Радовиш таков како што се договориме. Победа со разлика од околу 200 гласа оствари Ѓорѓи Божинов во Ново Село. Тој доби 2727 гласа, додека Звонка Ангелов од СДСМ 2514 гласа. Во оваа општина гласале само 47% од запишаните избирачи. Почитувани сограѓани, ние ветуваме и откако ќе победиме. Затоа што немаме поважно нешто од нашата општина Ново Село и од нашата Македонија. Започнуваме со работа од утре. Нашата победа ќе биде тогаш кога ќе го оствариме ветеното. Тогаш кога ќе започнат проектите и решенијата. Затоа ве покануваме да ни се придружите и заедно во наредните денови да создаваме нова иднина за општина Ново Село. Најнеизвесно беше во Василево и Конче, каде кандидатите на ВМРО-ДПМНЕ остварија тесни победи. Во Василево Славе Андонов ќе биде новиот градоначалник, кој со 26 гласа славеше против Маријан Јанев од СДСМ, додека пак во општина Конче Златко Ристов од ВМРО-ДПМНЕ прогласи победа, иако во првиот изборен круг имаше негатива. Во оваа општина Ристов со 23 гласа разлика славеше победа против Благој Илиев, кандидат на СДСМ.